за обстанок во лигата или во на Црвена лига, како популярно ја нарекуваат. Брчков за три. Еве, втора. Не повеќе од 50 на гледачи во салата Нико Нестор во ок. Чубрило. Силно беше тоа упатена топка од Мирослав Чубрило кон слободен агач и добра игра на контра со реализа браќата Стојановски, која по асистенција на Војдан со својот осми кош ја завршува Дамјан за 27-18, Вегов за 3, одличен процент на реализација има. Торус имаше одличен процент на реализација во ударите за 3 од безмалку 42%, 10 тројки во 24 обиди. Но вечерва пак слободни фрлања, 6 поен за минус 3 на неговиот тим, 59-56, останува Торус во напад. Брчков и лична грешка од Војдан. Број 12, сепак, и ова е опасно. Ова е четврта лична грешка за Војдан. На семафорот прва, на записниската маса четврта, Војдан на клупа, на негово место Совковски во игра. Брчков, 14 поен. Минус 2. Не верувам. Не можам да поверувам. Штета ова, него следеше слобода на арката. Не е далеку, Охрид Струга, пливајќи за 10 минути се тука. 1:1. Совковски, ова нема да биде кош. Се биде. Се биде како одеше и шутот, и кратко, и промашување, и ова е атрактивно од Брт. Thank you.
Thank you.